Почитуван премиер на Република Македонија, господин Зоран Заев, почитувана министерка за труд и социјална политика, госпоѓа Мила Царевска, почитувана представничка на УНДП во Република Македонија, почитувана директорка на Агенцијата за вработување, почитуван председател на Стопанската комора, а пет се почитувани стопанственици кои што ги користите практично мерките и кои што се надевам дека следната година ќе ги користите уште повеќе. Јас немам многу да должам, бидејќи ќе имам прилика и на првиот панел да зборувам. Ќе ги кажам само основните работи. Внимателно слушавме што кажуваше бизнис заедницата и што кажуваа невработените во Република Македонија, како да го решиме проблемот и на едните и на другите. И затоа, мислам дека во Министерството за труд и социјална политика се направи една многу кохерентна програма која што ја крстивме шанса за сите. Оваа програма содржи 16 мерки, но тие 16 мерки јас би ги дефинирал во три групи. Првата група и она што е на најголемо задоволство и мислам дека треба да го подвлечеме е групата каде што ги охрабруваме луѓето во Република, граѓаните во Република Северна Македонија, а пред се, значи младите граѓани во Република Северна Македонија да формираат свои компании, односно да се самовработуваат, бидејќи тоа е базата на секоја економија и Германија пред 200 години почнала со фамилиарни компании кои што денеска некои од нив станале гиганти во индустријата во светот. Се надевам дека и во Македонија оваа програма ќе овозможи развој на овакви компании кои што во иднина ќе ги видиме како прво да прераснат во средни па и големи компании. Втората група е група која што практично, односно група на мерки, која што овозможува преку практиканство во вашите компании да запосните луѓе за кои што најголем дел од трошковите ќе ги сноси владата, да тие бидат преквалификувани за вашите потреби, а при тоа да биде решен проблемот и на стопанството, а и проблемот на младите луѓе кои што бараат вработување. Тоа е мерка детерминирана врз база на сите анализи, врз база на многубројни разговори, јавни дебати кои што ги имавме со сите вас и со целото општество. Некаде околу 4 милиона евра е само за луѓе кои што имаат потешкоти да пристапат кон работните места, а исто така одредени суми кои што покасно министерката ќе ги каже попрецизно се и во другите програми. И последната, значи група, би ја нарекол група која што е од IT технологии, значи како младите луѓе во Република Македонија да се стекнат со подобри знаења во делот на IT технологиите, бидејќи тоа го препознаваме како можност за брзо растечка индустрија во Република Македонија. Има и мерки кои што се во делот на администрацијата, во делот на гаранциите и така натаму, но јас мислам дека би ги детерминирал во овие три групи. Само сакам да кажам дека охрабрувачки за нас беше дека минатата година се добија значителни резултати. Многу е атрактивна темата во последно време со вработувањата, но она што мислам дека е важно да го потенцираме, дека минатата година невработеноста падна за 1,3%, или ако го земете тоа релативно во споредба со 20% колку што е невработеноста, тоа е значително. Значи, тоа е значителна бројка, која што во вкупна бројка е некаде околу 7370 нови вработувања, од кои најголем дел, значи најголем дел, над 6000, практично или околу 6000 се во рамките на приватниот сектор. Тоа е посебно охрабрувачки, бидејќи таму се формираат и се практично луѓето запослуваат во реалната економија која што е и движечка сила на економијата одржлива на долг рок. Но она што е уште поважно, врз база на овие мерки кои што беа применети минатата 2018 година, се запослени 3934 граѓани во Република Северна Македонија. Практично очекуваме оваа бројка оваа година да биде поголема и очекуваме оваа мерка, односно овој сет, би го рекол, на оперативни мерки да има многу сериозен импакт и во економијата во Република Македонија, но уште што е најважно во намалувањето на иселувањето на младите луѓе од Република Македонија, и јас слично како и премиерот ќе ги охрабрам сите млади луѓе да ги препознаат и искористат пред се мерката каде што се детерминирани 6 од нешто помалце 20 милиони евра колку што е вкупната мерка, значи та дори 30% од таа мерка, од сите мерки се определени, значи во делот на самовработувањето. Млади луѓе, креирајте компании, растете
ги компаниите, видете ја таа шанса, ова е уникатна шанса да преку овие мерки добиете средства да формирате своја компанија, да се самовработите, а понатаму преку мерките од Фондот за иновативност и од Законот за финансиска поддршка дополнително да добиете средства да купите машини, опрема, запосните луѓе и мислам дека ова е медениот месец на Македонија кој што треба сите да го препознаат и да го искористат. Повеќе детали ќе имаме прилика да зборуваме на панелот. Ви благодарам за вниманието и се надевам дека мерката ќе биде препознаена како голем значи предизвик и голема можност за сите луѓе и граѓани во Република Северна Македонија. Ви благодарам.